Денеска со задоволство ве водиме во новиот, проширен, модерен и современ Ива Бјути Центар. Во Новарува со амбиент во нежни смирувачки бои и музика и арома, која ќе направи целосно да се пропуштите на уживање во рацете на професионалци, кој ќе ве освежи и наполни со енергија. На старо место, но со бројни новитети, во кои клиентите ќе можат да уживаат во 8 ексклузивно опремени простории, каде секој може да пронајде нешто за себе или да ужива во тандем со својот партнер, пријателка или колешка. Нашиот центар постои од 2009 година, веќе 12 години. Во периодот кога започнавме во еден доста мал, но многу симпатичен простор. И низ годините тој простор, значи, го проширувавме, го надоградувавме, значи, како просторно, така и со дополнителен персонал. Така што за овие изминати 12 години можам да кажам дека денес добивме еден модерен центар кој на битолчанки им ги нуди комплетно сите услуги кои што се последен здив на козметологијата. Имаме доста клиенти кои ги користат нашите услуги, дел од нив, значи, покрај тоа што се наши клиенти во децениска соработка, веќе станале и наши пријатели кои и понатаму не препорачуваат и имаме взаемна соработка. Започнавме како салон кој битолчанки го препознава како место каде што се прават убави ногти, значи, најразлични изработки, креативни цртежи на нивните ногти и така натаму, меѓутоа во последните 7-8 години структурата се промена, значи, и на нашите услуги, и на клиентите кои доаѓаат, така што сите услуги се користат во сега со започнувањето на работата во овој нов дел каде што се ноѓаме, значи, имаме дополнителни услуги кои ексклузивно ги има само кај нас. И со задоволство ги каниме битолчанките да не посетат и да ги пробаат. Новите простории се посебно уредени за двојно уживање. Тука може да уживате во тандем третмани на лице и тело, тандем масажи и ексклузивен педикир, во кој додека се релаксирате во опуштена атмосфера, нивниот персонал ќе ве послужи со welcome drink и ќе ви пружи врвна услуга. Овиот простор, значи, просторот каде што се ноѓаме, е простор специјално креиран за двојни уживања. Во првиот дел на салонот се уживања за еден. А овде ги имаме тие двојни уживања, значи, тандем третмани на лице, тандем масажи и тандем педикир, руски педикир, ексклузивитет кој го има единствено кај нас. Нашиот тим вредно работеше во изминатите месеци, беше на најразлични обуки и топло им го препорачувам на сите да го пробат, бидејќи на вистина рускиот педикир дава една нова димензија во третманите на нозе и е вистинско уживање. Небитно дали ќе биде тоа поединечно уживање, уживање со својот партнер, со пријателка, колешка, соседка и така натаму. Сите третмани кои ги најдете во Ива Бјути Центар се последна генерација на козметологијата, а сега достапни и кај нас. Во склоп на Ива Бјути Центар работи Ива Нейл Бар, кој се наоѓа во Вером. Тоа е едно специализирано катче во кое што се изработуваат само ногти, каде битолчанки уживаат во широк спектар на услуги поврзани комплетно, значи, за нега на раце. Таму се работи на еден поинаков принцип. Принципот Nail and Go е еден нов светски тренд во кој клиентите не мора да трошат време за да закажат свој термин, буквално влетуваат во местото и веднаш се услужени. Во пошироката палета на услуги тука се третмани за лице, хајтех третмани за тело, масажи, ароматерапии, соларијум, депилација, маникир, педикир и други.